Првата е страст, втората е работа, а третата е фокус. Така што тие три работи кога ги има на едно место, дефинитивно ќе има успех во она што го прават луѓето. А јас и моите соговорници денес, односно не се соговорници, туку се мои пријатели и колеги кои што ќе зборуваме на таа тема, да бидат по добрата везија од себе, сме само доказ дека доколку ги следиш овие начала, можеш да бидеш успешен било каде, па дури и во Македонија. Не би ја издвоила Македонија на посебен начин тука. Мислам дека секаде е тешко да се постигне тоа што навистина го сакаш на некој начин или пак е секаде многу лесно. Мислам, повторно ќе кажам дека било кај да се наоѓаш, треба да сам да си ги создадеш на некој начин условите и да успееш во тоа што го посакуваш. Сите се соочуваме со успони и падови, меѓутоа тоа е еден дел нормален од животот, така да мислам дека со секоја ситуација човек се справува во моментот така како што најдобро умее. Сето тоа не прави поискусни и мислам не треба никој да се откажува пред првата препрека. Еве тоа, ако е некоја порака, тоа би била пораката. Не се откажувајте, продолжете понатаму. Треба првин да веруваат самите во себе, да имаат сон кој што сака да го стварат и никогаш да не се откажуваат, па макар тоа на прва рака да изгледа невозможно и да изгледа дека е неостварливо, секогаш на крајот ќе се случат работи и се состават коцките и работите можат да трнат на подобро. Меѓутоа, кај нас за жал општеството е такво како што е, но сепак не треба да се откажиме од младите, а младите не треба да се откажат од својот сон. Значи, многу ми е мило што сме сега во Прилеп дојдени. Фактички ова е Feed Your Brain караван. Одиме низ генерално сите државни универзитети низ Македонија, бевме во Скопје, бевме во Штип, бевме во Тетово, еве сме во Прилеп, ќе продолжиме дури во Струмица ќе одиме. Да, значи продолжуваме со мотивација, продолжуваме со цел да ги информираме студентите за успешни приказни на успешни луѓе кои што ги ценат, кои што ги знаат, бизнисмени, луѓе од јавен живот, јавни личности, доктори, значи имаме од се по нешто. Настаните се конципирани, тројца зборуваат по 20 на минути, имаме Q&A сесија, прашања одговори со студентите, после тоа мала дружба каде што можат и да си направат и лично муавет. Представува чест и задоволство тоа што економскиот факултет заедно со студентскиот парламент на економски факултет Прилеп во соработка со продукцијата 1 на 1, а воедно и во склоп на проектот Мрдни со прст, денес овозможија да се реализира овој настан, кој што е наречен Feed Your Brain. Имено целта на овој настан е да се мотивираат младите преку животните истории за патот до успехот на нашите денешни тројца говорници. А тоа е Сашо Самарџиовски, Лила Филиповска и Рисима на чело со единствениот Жаре 1 на 1. Се надевам дека како председател на студентскиот парламент ќе им возможам на сите наши студенти, а воедно и на сите оние кои што сакаат да направат нешто во својот живот, односно сакаат да успеат, дека ќе направам уште многу вакви обуки. Овие говори се од големо значење за младите, затоа што сите ние сме биле еден ден обични луѓе или сите ние сме биле обични студенти, а преку ваквите обуки и преку ваквите говори, нели, на оние кои што успеа, навистина сметам дека е од голема важност, затоа што како што кажав, од обични луѓе стигнале до луѓе со голем авторитет и големо реноме во нашиот град, а се разбира во нашата држава и пошироко. Мислам дека ваквите настани се многу добри и мислам дека овие луѓе представуваат мотивација за нас, за да успееме ние нешто повеќе, бидејќи тие достигнале голем успех во својот живот. Од секој сум сакал да слушнам приказните на успешните луѓе. Тоа ме мотивира на некој начин и јас во иднина старам кон нив. Сакам да слушнам како успеале, како животната приказна едноставно на едни од најуспешните луѓе во Македонија. Мислам дека би ме инспирирало и јас да станам кон нив еден ден.